Првата област која што е мощне значајна за сите граѓани во државата е пристапот до правда за сиромашните лица. Овде пред се ќе ги следиме реформите кои што се планирани во Законот за бесплатна правна помош, но и во законите за парична постапка и Законот за кривична постапка, особено од аспект на пристапот до адвокати, пристапот до правна помош на граѓаните кои што не се во можност да ги платат своите адвокатски трошоци. Сметаме дека како држава со огромен процент на сиромашни лица, отежнатиот пристап до правна помош значително го отежнува и нивната заштита на човековите права. Втора област која што е мощне значајна за целокупната правничка професија, која што ние ќе ја следиме, е како студентите по право стануваат професионални правници. Тука пред се ќе се задржиме на планираната реформа на начинот на полагање за правосуден испит, кој што пред 4 години се промени и со кој што значително се олесни начинот на полагање на правосуден испит и кој што може да се види статистички. Значи, имаме зголемување од 70 до 100% на лицата кои што годишно полагаат правосуден испит. Ние ќе го следиме овој процес и ќе се залагаме за правосуден испит во кој што ќе можат точно да се проверат вештините на одредено лице со цел тоа лице да може понатаму да влезе во правничките професии.